Почитувана јавност, образованието во Република Македонија е главната алатка за обезличувањето на основските темели на македонската национална државност. Така наречената реформа на министерката за образование Мила Царовска е хибрид на домашни и странски нарачки кои имаат само една цел: да ги обезличат и да ги исчистат суштинските национални белези кои ќе создадат генерации на неписмени граѓани. Законот за учебниците по историја, Законот за наставен кадар во основните и во средните училишта и Законот за Бирото за развој на образованието се дел од скандалозната реформа со кој власта се обидува да спроведе деноминација и обезличување на младите во Република Македонија. На денешната седница на Комисијата за образование и наука се направи обид во Собранието за провлекување на овие скандалозни предлог закони, без воопшто да се разгледаат реалните заклучоци од одржаната јавна расправа од 5 февруари оваа година и не се земени во предвид стручните и сугестиите и препораките на стручната и научната јавност. Апелираме до целокупната јавност дека ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија е заедно со своите граѓани и нивните заложби против оваа скандалозна реформа и истата ја оценуваме како штетна за идните генерации и воопшто за иднината на Република Македонија. Ви благодарам.